Кажа одличен вовет, Јована. Добро утро до тебе и до гледачите на македонската телевизија на нашата утринска програма. 5 октомври, меѓународен ден на наставникот. Тие имаат најблагородната професија, моќта да влијаат на низа генерации, да ги направат поумни, поуспешни, може да ги научат како да се справат со предизвиците, со стравовите, со амбициите, дека не им е лесно, признаваме, работат со деца, воедно работат и професија во која многу често институциите не ги прашуваат за мислење, туку само ја спроведуваат образовната политика. Денес е нивниот ден кој што ние го одбележуваме овде пред Основното училиште Ѓорѓе Апулевски, заедно со една од, како што спомена, најважните алки во целиот образовен процес, основата од деленските наставници, заедно со нас Катерина Лазев од Основното училиште Ѓорѓе Апулевски. Добро утро, Катерина. Честит нека ви е денот, добре дојдовте во Македонија наутро, иако сме на ваш терен. Така, добро утро на сите. Поздрав до вашите гледачи. За најодговорната и најблагородната професија ќе кажат дека може да ја работат само оние кои што гаат вистинска љубов кон професијата, која е многу повеќе од материјална придобивка на почетокот на месецот. Па така е, да. Сите што сме ние наставници, што сме се одлучиле сепак за оваа професија, имаме преголема љубов прво према децата и сето она што не значи училиште, воспитно образовен процес, и се разбира иднината на оваа држава. И како што споменавте, вие, наставниците, се тие кои што оставаат траен печат во иднината на нашите деца, дотолку повеќе е неопходна здрава и добра комуникација помеѓу оној триаголник родител, наставник и учител. Во тој контекст, колку сметате дека се почитува професијата наставник во нашава земја? Како и ние родителите комуницираме со вас? Така, кога станува збор за комуникацијата, мислам дека е важен фактор не само во образованието или во училиштето, туку е важна и во самото семејство. Значи, од тука, како што напоменавме, значи, оној триаголник кој што е дете, родител и наставник, сметам дека треба да биде воспоставен уште од првиот ден, кога учениците, заедно со нивните родители, доаѓаат во училиштата. И сепак мислам дека ние како наставници го имаат, ја давам онаа водечка светлина на учениците, па може би од тука не секогаш го добиваме оној фидбек кој на вистина ние како наставници го заслужуваме. Затоа што, знаете, јас обично сакам да кажам, ние сме наставниците како една свеќа. Го осветлуваме патот на учениците, меѓутоа државата, не само можеби овде кај нас, можеби и во светот, не секогаш ги задоволува потребите на наставниците. Наставниците изминативе години, генералниот впечаток е дека се исправени пред низа предизвици во секојдневието во својата работа, кои тоа како влијаат на многумина, ќе кажат, професијата да го губи своето достоинство. Какви се работни предизвици имате вие во текот на работниот век? Предизвици има сегдека, на секое работно место. И сметам дека наставникот кој што работи, кој што постојано се надоградува, може да одговори на сите предизвици кои што самата професија ги носи со себе. До сега беа можеби воведени неколку реформи во образованието. Можам да наведам неколку, например, многу наставни програми, едно од тие беше Кембридж, потоа доста беше добро и анализирана и продлабочена инклузијата, екстерното тестирање беше тука, меѓутоа можам да заклучам, тоа е од моја гледна точка, дека можеби сите овие реформи кои што беа направени до сега во образованието не покажаа баш многу добар ефект во образованието. Меѓутоа, сепак, ние сме оптимисти, секогаш работиме на тоа да бидеме уште подобри и се надевам дека во иднина кога ќе се донесуваат важни
одлуки во однос на воспитно-образовниот систем, дека можеби ќе се прават многу подетални анализи, ќе бидат консултирани наставниците, психолози, педагози, сите ќе бидеме вклучени за да се донесе најдоброто за нашите деца. И во секојдневие како што живеете, од каде што се чини најмалку стресот доаѓа од учениците, што е она што ве мотивира одново и одново да застанете пред нив и безпрекорно да го реализирате наставниот план, да ги мотивирате да успеат и да бидат добри генерации? Мотивацијата е важен предуслов за поучувањето на учениците и работата значи со нив. Ние мотивацијата ја правиме обострано, односно взаемно. Ние како наставници го имаме главниот фактор за да ги мотивираме учениците, да излезат мотивирани, посветени, одговорни ученици, а со тоа ќе ги постигнат, се разбира, и најдобрите резултати. Меѓутоа, го добиваме исто така мотивација ние од самите наши ученици. Кога ќе влеземе во училницата, насмевката нивна, среќата во нивните очи, љубовта која што ја делиме постојано во текот на денот, затоа што сепак ние училницата заедно, оделението, наставникот сме како едно семејство и мислам дека поубава мотивација не можеме да имаме. Јас ако се прашувам, 5 октомври нема да биде единствениот ден во кој ќе се слави наставникот, бидејќи тие се многу повеќе од едукатори на нашите деца, своевидни борци за добри генерации, оние кои што треба да ги прават општествените промени на кои треба да ја оставиме државата. Во тој контекст, која е ве пораката до вашите колеги, до вашите ученици, до нас родителите, до институциите кои треба да ве поддржуваат, да го слушаат вашиот глас и паралелно со вас да се борат за добри генерации? Каква работна средина посакувате? Прво, да им го честитам, значи празникот на сите мои колеги, честит да ни е празникот. Прво да сме живи и здрави и да имаме здрави генерации, затоа што можеби со ковид пандемијата повеќето разбра и сватија дека можеби здравието е првично, е на прво место, меѓутоа сепак за една држава е многу важно да имаме квалитетни кадри. Ние како наставници знам дека и сум сигурна ќе вложуваме уште повеќе напор да имаме навистина образовани ученици, да постигнеме доста успеси на многу повисоко ниво и можеби еден ден ќе имаме училници во кои што ќе ни бидат задоволени сите потреби како наставници, ќе имаме повеќе ресурси. Нашите колеги многу често се пријавуваат и учествуваат во проектите на Еразмус и кога ќе се вратат од другите држави ни раскажуваат, имаме дисеминации како го поминале сите тие таму посети, меѓутоа она што секогаш е како прва забелешка дека во другите земји многу училници се многу подобро опремени. Меѓутоа, знам дека сите директори на нашите училишта се трудат колку што можат, колку што се финансиите, да обезбедат најдобри услови не само за наставниците, туку и за учениците. Се разбира, министерот и нашата држава повеќе финансии да обезбедат и мислам дека успехот ќе биде тука. Од многу алки зависи успехот во вашата работа, но јас мислам дека најлесно ќе биде доколку ние како родители и самите ученици ви го олесниме функционирањето и ви дадеме поддршка. Благодарам за разговорот во Македонија наутро и уште еднаш честит ден. Благодарам. Поздрав до вашите гледачи. Уште еднаш ќе го честитаме денот на сите наставници, оние кои што секојдневно се борат од сите млади луѓе да создадат генерации кои што ќе се борат безпрекорно да ги совладаат секојдневните животни и професионални предизвици, да создаваат генерации кои што ќе бидат посветени на општествените текови кои ќе бидат двигатели на севкупниот општествен просперитет. Улогата на наставниците е неспорна дека е назначена во едно општество, дотолку повеќе мора да го добијат вниманието кои што го заслужуваат и почита пред се од нас како родители, од нивните ученици, нашите деца, од институциите и секако целото општество. Јована, имаме ли прашања? Да слушам.